Наместо да прават, државата и општината трошат тешки милиони за предизборно шминкање на улиците во Штип, обвини СДСМ. Сега повторно се трошеле пари за исти интервенции, зашто за кратко шминката се растекла, рекоа штипските социјалдемократи. Сведоци сме дека се врши интервенција на веќе реконструирани патни правци и тоа во време, кога после 15 октомври се забранува секако вид на интервенција. Таков е примерот со реконструираниот патен правец кој што поминува низ Штипско Ново село и води кон излезот на Штип, за кој што беа потрошени 13 милиони динари државни пари. Поради ова, од СДСМ прашуваат: дали и кој издава дозвола за интервенција на овој патен правец во период кога се насила забраните за раскупување на сите јавни површини? Колку средства ќе бидат издвоени од општинскиот буџет за санација на шахтите за атмосферска канализација, ако се има во предвид дека од буџетот на Република Македонија веќе беа издвоени 13 милиони динари со кои што требаше да биде завршена целокупната реконструкција. Ова според СДСМ е доказ дека на ВМРО му биле важни само личните, а не потребите на граѓаните. Од друга страна, од Стипион, кои ја изведуваат работата околу шахтите, излегоа со следниот одговор. Значи, во моментот се заменуваат сливните решети, односно тиролските захвати во Ново село, како би се зголемил капацитетот за примање на вода. Ние знаеме дека неодамна имавме поплави во Ново село и ние мораме да го намалиме, односно да го намалиме проблемот, да избегнеме можни последици од поплави. Исто така, шахтите се доведуваат во првобитна состојба, односно на делот каде што останале пониско при самата изведба на канализацијата, која што впрочем била изведена во некои други времења, сега мораме да ја доведеме во ред. Што да кажат на пресот на СДСМ има и од општината. За општина Штип градежната сезона трае од 1 јануари до 31 декември. Можеби стилот на опозицијата е да прават нешто само месец-два и со тоа да им ги замачкат очите на граѓаните. Но ние сме одговорна власт која за 7 месеци асфалтираше над 40 сообраќајници во вредност од над 1,3 милиони евра. Сосема е сигурно дека оваа градежна офанзива не им оди во прилог на опозиционерите и сосема ги разбираме што се мачат да најдат начин како да ја отцрнат работата на градоначалникот.